Пет штипски текстилни компании заедно со Универзитетот и Обштината кројат стратегија како дизајнот и квалитетот на македонската облека успешно се промовира на домашниот и европскиот пазар. Кон крајот на месецот во Штип започнуваат денови на модата, чија единствена цел е да се реинкарнира облеката изработена во Македонија. Слушно затоа и самиот им самото име и слоганот на настанот е реинкарнација, затоа што општината има потреба од реинкарнирање на текстилната индустрија со која што ќе се зајакне локалната економија, па затоа оваа година ги вклучуваме поголемите текстилни компании. Создавањето на собствен македонски бренд кој што успешно ќе се етаблира на европскиот пазар е сериозен залаг за домашните конфекции. Статистички само 8% од вкупниот број на работници во текстилната индустрија се вклучуваат во изработката на домашен бренд. Останатите се во лон производство за извоз. Овој податок сам по себе укажува дека шиењето на облека со етикети, направени во Македонија, е минимален. Потребна е помош од државата и создавање на услови за развивање, посочуваат од Организацијата на работодавачи. Од турското искуство, значи представниците на турскиот кластер за текстил кажуваат дека тие она што го направиле во поглед на брендовите никогаш немало да го направат ако не била помош од турската држава. Затоа што производството на собствен бренд е многу поскапа работа, значи бара многу финанси, бидејќи ти мораш самиот да ги набавиш репроматериалите, помошни материјали, да ги платиш без разлика од каде ги купиш, дали од Европа или од Кина или од Азија. Мора да го финансираш, значи времето за производство и времето на наплата на тие текстилни производи кои ги продадеш, кој е во најдобар случај некаде 90 дена од испораката на стока. Европските искуства говорат дека за стимулирање на производството на собствен бренд одредени држави воведуваат мерки и поволности. Една од нив е и ослободување од царина. Според конфекционерите, создавањето на собствени брендови кои ќе понудат дизајн и квалитет е еден од начините за да се зачуват работните места во текстилната гранка.